Време има уште малку. УЈПН увид ја бара секоја пара што ја заработиле граѓаните. Ова значи дека сите оние кои дома освен плата и пензија однеле и некој денар плюс, заработеното мора да го пријават во вид на годишна даночна пријава. Кири, дивиденти, авторски права, индустријска собственост, добивки од општите игри на среќа кои изнесуваат над 5000 денари, потоа од специјалните интернет страни Upwork или типување на спортските страници, оние граѓани кои имат исто остварено приходи од странство, но поврзани со работењето во Македонија. До сега, од очекуване над 400.000 пријави, во дирекциите на УЈП се доставени од 250.000. Ова наговестува дека пред истекот на рокот на 15. март, шелтерите повторно ќе бидат преполни со народ, што е вовед во гужви и нервози. Апелираме граѓаните да не го чекат последниот датум, односно благовремено да ја достават ова пријава во просториите на Управата за јавни приходи, Регионална дирекција Штип. Кога во прашање се парите, ретко кој сака туѓо око во свој паричник, но кога во прашање е држава, лабаво нема. Или сметката ќе се поднесе до детал, или наместо окото, во паричникот ќе се најде раката. Колку физичкото лице не поднесе годишна даночна пријава, следуваат и казни, односно казната за физичко лице на недоставена даночна пријава изнесува од 100 до 200 евра во денарска противредност. До сега на ниво на регионална дирекција Штип се поднесени малку над 13.000 пријави. Се очекуваат најмалку уште три пати по толку.